ove radionice je nevidljivi narativi i dokumentarno kazalište. I tako da nam je, bavimo se time kako nekako etički pristupati radu u dokumentarnom kazalištu, pogotovo radu sa intervjuima i sa intervjuiranjem različitih populacija, a i kakve su nekve konkretne tehnike sa kojima možemo tome pristupati, no, vrlo konkretne neke tehnike dokumentarnog kazališta. Nekako mi je najviše ostalo to da to će biti fokus na feminističkim praksama i sjećam se i imen ostalih mentoric radionica, tako da mi se činilo nekako, vrlo mi je bil drag taj poziv, vrlo mi se činila važna to neka prilika da se uključim u neki kontekst koji mi se činio bitan, baš mi je lijepo raditi sa ovom grupom jer svako nekako dolazi iz svoje perspektive, svako dolazi sa nekim svojim kreativnim inputom, nekim svojim mišljenjem i vrlo su svi angažirani i vrlo je neka lijepa atmosfera, no, mislim. Pa, meni bi bilo drago. Пред се, јас сум многу благодарна за поканата што ја добив. Знаев дека ќе биде шаренолика група и дека од сите учесници ќе може нешто ново да се научи и да допринесат за колективниот развој и дискусија. Енергијата и симбиозата што се дешава во оваа група, ќе видите дека сме мечнати, облечени. Мислам дека е само по себе причина зошто сме сите тука. Многу ми е драго што во теков на целава оваа школа, би ја нарекла, има различни предавачи што придонесуваат на свој начин различна тематика и различен концепт на реализирање на некоја си слична, малтене, феминистичко, еко, социјална, политичка тематика, така да од секој некој можеш по нешто да издвоиш и резонира со тебе нешто што ти е блиско, така да сигурно ќе треба време да слегне материјалот, но дефинитивно од секоја учителка има нешто што останало со мене и што допрва ќе се развие, ќе роди. Фала ти. Фала ви на вас. А најпрвин ми дојде сосема симпатично едно чувство кога го прочитав мејлот од тебе. И е своевидна афирмација да бидеме дел од еден колектив на колеги кои што, повторно ќе кажам, неуморно делуваат и творат на нашава ни сцена. А оттаму и воедно дека имаш програмски одбрано предавачки кои што во овој некој постјугословенски контекст се од огромно значење, ми претставува сосема радост што сум дел. Воедно ми е супер и што со неколкумина кои што не се познававме, некако создадовме некој фин однос и релација и сметам дека тоа може да води до понатамошни соработки, да. Да, феминистичкиот пристап во поглед на продуцирање и работа во секторов ќе ми бидат од клучна важност понатаму. Да. И мене.